нова седница на Совет, две точки го заслужуваат вниманието на пошироката јавност. Едната е дека јавното предпријатие Комуналец започнува со еден процес за поставување на подземни контейнери низ градот. Ке се започне со кај просторот на улицата Васко Карангелевски, а потоа ќе продолжи низ целиот град. И втората работа е што ќе донесеме одлука со која комуналната такса од 15 денари ја намалуваме на 5 денари за зимскиот период од 15 ноември до некаде, мислам дека е 15 април. Значи во тој период, она што во минатото се плаќаше по 15 денари, сега ќе и 5 денари од метар квадрат. Тоа ќе биде помош за угостителите и за сите оние што имаат надвор, продаваат надвор, ќе му биде едно олеснување во оваа економска криза поради здравствената пандемија.